Седмата рунда на Втората лига го носи дербито на двете досега непоразени екипи Брегалница и Кожув, соочување на градскиот стадион во Штип. Дерби за трите бодови, кој да биде прв пред репрезентативната пауза. Дерби меч кој може да го следите на М-Нет телевизија во живо преку директен пренос од Штип в недела од 14 часот. Брегалница во досегашните шест одиграни натпревари има скоро четири победи, две ремии со 14 бодови. Се наоѓа на првото место на табелата во однос на Кожув, кој е четврти со 12 бодови. Меч каде трите бодови се силен императив и за двете страни. Сините сакаат експресно враќање во Прва лига и засега одат одлично на тој пат, а пак тимот од Гевгелија сака од втор план да се наметне како кандидат за Прва лига и засега игра одлично екипата која е предводена од Филип Деспотовски. Брегалница во меѓусемените дуели доминира против Кожув. Од 14 меѓусемени натпревари, Брегалница дури на 10 меча била подобра. Кожув само еднаш славел над Брегалница од 2017 година наваму, а пак три средби завршиле без победник. Од овие 14 средби, четири биле пријателски, а 10-те во Втората лига. Сенев е поранешен тренер на Кожув, одлично го познава тимот, менталитетот, атмосферата. Дополнително, тројца играчи на Брегалница се поранешни играчи на Кожув, како Бојан Иванов, Џихан Адили и Грегори Давков. Брегалница како предност ќе го има домашниот терен и домашната публика. Формата идентична кај двете екипи, но предност за Кожув ќе биде тоа што притисокот ќе биде кај Брегалница за трите бодови. Па тоа остава простор за позитивен резултат на гостинот од Гевгелија, кој повеќе од јасно ги сака трите бодови. Соочувањето на Брегалница и Кожув на градскиот стадион во Штип. Следете го преку директен пренос на М-Нет телевизија во недела од 14 часот.